Продажбата на земиштето и рушењето на објекти околу Штипскиот градски базен им заработи кривични пријави на поранешниот градоначалник Илчо Захариев и на претходниот ВД директор на јавното предпријатие Стипион. СВР Штип против двајцата поднесе кривична пријава за сторени 4 кривични дела за злоупотреба на службената положба и овластување и 2 за несовесно работење. Според извештајот на СВР Штип, делата се сторени во периодот од октомври 2015 до јули 2016 година. Штетата која е направена изнесува околу 250.000 евра. Прво пријавењот како градоначалник на општината Штип противправно издал одобрение и наредба за отстранување на објекти околу градскиот базен Штип, како и продажба на истиот, без да добие согласност од Советот на Општина Штип, а второ пријавењот несовесно постапил при спроведување на постапката на одобрението и наредбата за отстранување на објекти. Поранешниот градоначалник Захариев во писмената реакција вели дека ова е уште едно лажно обвинение, а целата постапка за спортско-рекреативниот центар Брегалница се одбивала законски. Продажбата на базенот и на останатите парцели се со одлука на Советот. Јавното предпријатие Стипион со одлука на Советот доби нови простории во Новакова чешма. Целата постапка за продажба и отстранување на објектите кои беа во руина е спроведена законски. Општината инкасираше околу 600.000 евра од продажбата на земиштето. Ова е втора кривична пријава против Захариев. Првата му беше поднесена за време на изборната кампања.